На денешната пресконференција на КМФ Кочани, раководството на клубот најави дека екипата е подготвена за големото дерби и дека со помош на публиката се надева на нови бодови во трката за втората позиција. Оптимизмот го базираат на неочекуваниот успех на гостувањето во Стојаково, каде е декласирана втората по квалитет екипа во државата ЦИКО. Се наоѓаме во период каде што ни е згуснат распоредот на надпревари и ние од саботата до четвртокот веќе за неколку дена одигравме 4 надпревари, но не следува, не очекува веќе и надпревар утре со Хедис, исто така и во недела, исто така Осогово игра со Рудар, каде што знаеме сите 90% од фудбалерите се во членови на двата фудбалски клуба и свесни сме за оптеретувањето на фудбалерите, но се надеваме да до крај машки издржиме, без разлика што имаме доста повредени фудбалери, не сме во комплетен состав, но значењето на утрешниот надпревар со Хедис е од огромно, мислам огромно, бидејќи ни дава надеж да до крајот се избориме за тоа многу посакувано второ место, тоа е бараш надпревар за влез во прва лига. Па, утре играме со Хедис, важен надпревар од плейофот на втората фуцел Македонска лига. Мислам дека треба да го дадеме сите максимумот, да го ставиме срцето на теренот. Апелирам до сите гледачи на малиот фудбал да дојдат утре во 18 часот во спортската сала, да ја бодрат екипата за да ги освоиме тие 3 бода. Хендикеп на КМФ Кочани е повредата на еден од најдобрите фудбалери Петров, кој ги истегна лигаментите и нема да биде во составот на екипата. Надпреварот се игра во 18 часот во спортската сала Никола Карев. Влезот е слобод.